Почитувани граѓани, почитувани новинари, ништо не е сменето во ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е истата партија што под режим ја држеше државата и граѓаните. Партија која е символ на криминалот и корупцијата. Се е исто во ВМРО-ДПМНЕ. Во Белиот дворец зад мене владее истата матрица на избеганиот криминалец во Будимпешта Никола Груевски. Одбрана на криминалот, обнова на режим и враќање назад кон изолација и неизвесност. Тоа е понудата на ВМРО-ДПМНЕ, раководена од Мицкоски, а управувана од Груевски. ВМРО-ДПМНЕ со долг од 8 милиони евра се заканува дека ќе го врати назад режимот, дека ќе ги поништи договорите со Грција и Бугарија и со тоа ќе и наштети на процесите на интеграцијата во Европската Унија и НАТО. Но тој филм Мицкоски и Груевски нема да го гледаат. На 12 април граѓаните ќе го казнат антидржавното, антизападното и деструктивното однесување на Мицкоски, Груевски и ВМРО-ДПМНЕ. На 12 април граѓаните јасно ќе порачаат: режим никогаш повеќе. Ви благодарам.